i po dva kruga na glasanje, Ustavniot sud не успеа да избере нов председател, откако заврши тригодишниот председателски мандат на Добрила Кацарска, која вчера даде отчет за сработеното. Пресудот е Михаела Димовска. Михаела, имаше најава и за трето гласање пред половина час. Дали во меѓувреме се избра нов председател на судот? Не, Буба, и во третиот круг на гласање уставните суди сепак не успеа да изберат нов председател на Уставниот суд, кој што ќе треба да седне на местото на досегашната председателка Добрила Кацарска, чи мандат завршува на 2 јуни, траеше 3 години, таа сепак ќе остане судија во овој суд. Според информациите кои што ги имам, двете кандидатки за кои што судиите гласаат се Татјана Васич Бозаджиева и Ана Павлов Скаданева, но тие сепак и во трите круга не успеа да го обезбедат потребното двотретинско мнозинство на гласове, односно 6 гласа. Според информациите од извори од Уставниот суд, велат дека Татјана Васич Позаджиева е еден глас во преднос во однос на Ана Павловска Данева, но сепак што ќе се случува понатаму и дали ќе се избере нов председател на Уставниот суд ќе се знае веќе утре, за кога е закажан и ново продолжение на овој избор. Тоа се сите детали за сега од тука од пред Уставниот суд. Михаела, ти благодарам. Михаела Димовска со детали за изборот за нов председател на Уставниот суд, кој најверојатно ќе се случи утре.